Изгубил контрола над волонот, удрил во две возила и починал. Причината за смртта на 56-годишниот возач од Кучани, кој починал откако предизвикал сообраќајна несреќа на улицата Страшо Ербапче во Кучани, дополнително ќе се утврдува. Според сопругата на починатиот, која била сопатник во возилото, на незиниот сопруг му се слушило пред да удри во возилото кој доаѓале од спротивен правец. На местото на несреќата пристигнала брзата помош, но лекарите само констатирале смрт кај возачот. Увид бил извршен од јавен обвинител и екипа на Кочанската полиција. Рано утринава во Кочанско полицијата регистрира уште две сообраќајни несреќи. Првата во 8 часот и 10 минути, втората 10 минути подоцна. На влезот во Кучани 46-годишна жена возач со автомобилот тико удрила во електричен столб. 10 минути порано во Градовци, 29-годишна кучанка со возилото Hyundai удрила во порта од дворна куќа. Се здобила со тешки телесни повреди, пренесена е во Штипската клиничка болница. Во незгодата со повреди се здобили и тројца сопатници во возилото.